Димитар Кондовски е роден во Прилеп 1927 година, а починал во Скопје 1993. Бил дописен член на Македонската академија на науките и уметностите и професор на Факултетот за ликовни уметности во Скопје. Има особено значење за развитокот на македонското современо сликарство во 60-тите години. Завршил Академија за ликовни уметности во Белград. Бил член на групите Денес и Мугри. Се занимавал со сликарство, илустрација, сценографија, графика, а пишувал и критика. Во почетокот, во сликите Шаховска табла, Арлекин и Балкон, се чувствува влијанието на Париската школа. Подоцна, тој оформува автохтон геометриски израз, втемелен врз средновековното сликарство и ориенталната орнаментика, и од визуелен и од технолошки аспект. Користел технологија карактеристична за изработката на икони. Работел и на полето на сценографијата, графиката, илустрацијата. Делото Шаховска табла од 1960 е решено на посткубистички начин со елементи на апстрактен геометризам. Лево на сликата е претставен стилизиран издолжен лик, а во средишниот дел на композицијата е насликана шаховска табла, апстрактно геометриски решена во тонови на зелено, окер и сиво.